Некогашната пратеничка од ВМРО-ДПМНЕ од Берово, Емилија Александрова, денеска беше на судско рочиште во Берово. Таа е дел од обвинението поднесено од страна на Основното јавно обвинителство, во кое Александрова се жали на ширење ксенофобија и расизам. Обвинет во случајот е Герасим Станоевски од Берово, кој од својот Facebook профил коментирал на пост од порталот Инфомакс. Стапката е за текст во 2022 во март на Инфомакс, каде што е поранешната пратеничка, која што е била тогаш именувана за директорка на АНБ за источниот регион, има текст дека дошло како резултат на награда за тоа што гласала една од тие осумте за промена на името. Тоа обвинението е од страна на обвинителство Берово против лицето од Пехчево, обичен човек кој што коментирал на текстот на Инфомакс. Обвинет е за ширење ксенофобија и расизам по член 394 од Кривичниот закон. Она што е најсмешно, значи, на него не му е одземен телефонот, не му е правено фонетичко вештачење, туку на оштетената е правено. Денешното судско рочиште е конечно, а одлуката на судот се очекува во наредните денови.